Тензичен почеток на расправата за разрешување на Зврлевски. Пратениците од ВМРО-ДПМНЕ со жив штит застанаа во негова одбрана. Ја окупираа собраницката говорница откако Џафери го повика обезбедувањето да го отстрани пратеникот Антонио Милошовски, кој без да добие збор застана на говорница. Ти не сте добиле збор, одите на своје место. Обезбедување да се воспостави ред. Ослободете говорниците. 10 минути пауза, ослободете се салата. По паузата страстите меѓу пратениците се смирија, но опозицијата и натаму продолжи да ја оспорува расправата за Зврлевски. Одговорница порачаа дека оваа постапка треба да биде прекината се до ноември до завршувањето на вториот круг на локалните избори. Во меѓувреме ја повика антикорупцијската комисија да го прекине одморот и да им одговори на барањето кое го испратија вчера, дали постои законска пречка во разрешувањето на Зврлевски. Значи, апелираме државната комисија веднаш да се врати од одмор и веднаш, по можност уште утре или во текот на оваа недела, да достави одговор. Мислам дека прашањето е итно, не бараме толкување, за толкување други органи се надлежни, бараме мислење, што е надлежност на Државната комисија, што е потврдено со многу барања за мислење од предходната заедничка влада. Откако целодневната расправа премина на толкување на законски одредби, Џаферија продолжи седницата и по 18 часот. Во полупразната сала целосно беа исполнети само местата на претениците од ВМРО-ДПМНЕ, кои продолжија со репликите меѓу себе. Денеска поднесо интерпелација за уште еден министер од новата влада. Овој пат на удар е министерот за надворешни Никола Димитров, поради како што велат штетниот договор со Бугарија, планот за изградба на камп за бегалци и непоставување на Александар Николовски како амбасадор во Брисел. Ова е трета интерпелација за министер од новата влада, на која и предходеа интерпелации на министерот за земјоделство Љупчо Николовски и министерката за труд и социјала Мила Царовска.